Овде сме пред Министерството за здравство, бидејќи не се најде слух за нашите барања, кои што веќе траат со години, а проблемите веќе се зголемија. Голем број на приватни здравствени установи и приватни доктори на дентална медицина се на работа банкрот, многу ординации почнуваат да се затварат, многу од колегите разместуваат да заминуваат во странство. Затоа сме овде да го пренесеме гласот. Колку сме, толку сме, доволно сме да ги кажеме проблемите. Маките се големи и од ден на ден тие стануваат се поголеми. Мислевме дека пандемијата ќе не биде најголемата мака, меѓутоа тоа испадна дека покачувањето на животниот стандард, покачувањето на стоматолошката опрема, на материјалите, дадоа свој придонес и на така тенкиот буџет во финансирањето на приватните здравствени установи. Доктор по стоматологија со 35 години работно искуство. Фондот за здравство месечно ми пушта 38.000 денари на мојот тим, кога сум ја доктор по стоматологија со забен асистент и со сите трошкови. Мојата нето плата е 18.000 денари. 18, па тоа не да е срамота, тоа е испод чест. 17 години сме, откако сме приватни стоматолози, значи до сега ни една власт немаше можност да дојде да ни спадне во сусред, да рече чека да имаме кои проблеми ги имате, какви проблеми имате и сега овоа сето, ова лудило што го имаме денес. Ние знаеме дека Македонија е сиромашна земја и сиромаштијата уште повеќе налага. Меѓутоа, ранливата категорија на пациенти, кај што имаме стечајци, имаме загубари, имаме невработени или бездравствено осигурување, кој треба да ги гледа? Не може да ги гледат VIP ординациите. Овде не се присутни VIP ординациите. Овде се присутни оние стоматолози кои што имаат најголемата тежина во нашата држава.